На почетокот за времето за тропските температури од утре па се во наредниве три дена Македонија ќе биде во портокалова фаза. Синоптичарите најавуваат температури над 40 степени УВ индекс од 9. А лекарите по кој знае кој пат советуваат да се пијат многу течности, бремените жени, болните, дечињата да не излегуваат од дома во периодот од 11 до 17 часот, хигиената да се подигне на повисоко ниво, да се јаде многу овошје, многу зеленчук и секако хронично болните да си ја земаат терапијата. Од утре Македонија подвршник влегува во портокалова фаза. Високите температури до 40 степени УВ индекс 9 ќе се задржат до крајот на неделата. Министерството за здравство согласно акцискиот план за превенирање на последиците од топлотни бранови препорачува од работни обврски да бидат ослободени бремените жени, како и хронично болните лица на возраст над 60 години. А треба да се избегнува особено децата и постарите над 55, над 60 години да не излегуваат на сонце. Значи полека храна да се јаде, повеќе овошје, зеленчук, да не биде толку тешка и да не биде толку мрсна. На работодавачите им се препорачува да го реорганизираат работното време во насока на избегнување активности на отворено во периодот од 11 до 17 часот, но и да се воведат микропаузи. Би препорачала за работодавачите. Во вакви услови, негде не може да се постигне таа оптимална температура, микропаузите доаѓаат многу добро за секој работник. По 5 минути, 10 минути, на 1 час, микропаузи се викат од по 5 минути, да се освежи работникот, да прими течност, да прими... Едноставно ќе овозможи поефективна работа. Поздрав работник ќе имаме, поголема продуктивност ќе имаме. Значи, микропаузите не се за джабе, него тие се со цел за да имаме подобра продуктивност, а работникот да ни се осеќа подобро. Поради високите температури кои се најавуваат за следните денови, се напоменува дека е потребен повисок степен на внимание при подготовка и консумирање на храната. Треба да се води сметка за рокот на употреба, лесно расипливите продукти да се купуваат во објекти со разладени уреди. На бактериите најмногу опасна зона е од 4 степени до 60 степени. Над 60 степени веќе бактериите умираат. Значи, фрижидерот од 4 до 8 степени е само за одржување. Месото, значи, најмногу живото месо, ден, два и се спрема. Значи, треба термички да се обработи, да се сготви. Кога ќе се олади, повеќе од саат и пол надвор не смее да стои приготвено јадење. Никако. Густи сокови, сокови без разлика какви да се, и густите сокови треба да стојат во фрижидер. Млекото, бидејќи млекото е протеин, сите протеини треба да бидат во фрижидер. Министерството за здравство препорачува да не се одржуваат спортски активности на отворено во периодот од 11 до 17 часот, а особено се препорачува на установите за згрижување на децата, односно детските градинки, да не ги изнесуваат децата на отворено и да не се практикуваат физички активности во истиот период. Нова железничка несреќа, повредени тројца кочанци. Почнаа уписите во средните училишта, за разлика од минатите години, бројот на идните средношколци е поголем. Во Штип, регионалните стручни училишта задоволни од првиот уписен ден. Во четирите штипски средни училишта во тек се уписите на ученици во прва година за учебната 2017-2018 година. Маја Шкилова од Оделението за образование во Обштина Штип вели дека слободни места во Штипските средни училишта има за 976 средношколци, а во првите два часа од уписите веќе се запишале над 301 средношколци. Училишта се подготвени за прием на учениците и резултатите од запишувањето и слободните места ќе бидат објавени на 30 јуни по 12 часот. Директорот на Средното електромашинско училиште Колен Ехтенин, Атанас Крстовски, задоволен од текот на уписите. Во трите струки, електромашинската и угостителско-туристичката струка, до 12 часот се запишале над 160 ученици. Гледајќи интензитетот на учениците кои доаѓа да се запишуваат, значи можам да кажам дека оваа година веќе имаме достигнато тоа што го достигнавме во
до 15 часот, сега до 10 часот, веќе со учениците. Се осеќа, значи, поголем прилив на ученици. Причините кои се поголем број на ученици? Причините поголем број на ученици, мислам дека учениците и веќе родителите, бидејќи тие ученици, сепак родителите се тие кои ги насочуваат, веќе осознаваат дека потребно е да изучуваат стручни училишта, односно да се оформуваат по струки. Информатика. Зошто? А, тоа ми оде, тоа е. Сметаш дека ти бидеш запиша? Да. Сите ти се петки? Да. И што на информатика? А јас се запишувам на струката информатика во ово училиште. А јас бав таа струка бидејќи ме влечат компјутерите и сакам тоа да го работам во иднина. Во средното медицинско училиште Јане Сандански, кој исто така е од регионален карактер, доставени се над 200 пријави за уписи во прва година. Во Штипската гимназија Славчо Стојмински бројот на пријавени ученици во првите два часа од уписите е над 100 идни средношколци. Со што очекуваме дека до утре, со завршувањето на вториот ден од првиот уписен рок, ќе се пополнат сите места во запишување во гимназијата Славчо Стојмински. Во средното текстилно училиште Димитар Мирашчев се пријавиле 8 идни средношколци, но директорката Цветанка Красич вели дека во текот на утрешниот ден очекуваат поголем број на ученици кои ќе се запишат во едно од најстарите текстилни училишта во земјава. Во Штип денес се реализираше форум за третирањето на текстилниот отпад по европски еколошки стандарди. Заклучокот е, се додека не се изградат регионални санитарни депонии во Република Македонија, стандардната екологија ќе биде само тема за намаса. Штип е град кој предначи во текстилната индустрија, но текстилната индустрија создава и текстилен отпад кој треба правилно да се прибира или рециклира по европски стандарди. Ние имаме капацитети тоа да го направиме, затоа што нашата депонија во Трештина скала е доста далечена од градот, но мора да кажам дека треба да ги земеме и примерите во западноевропските земји каде текстилот се рециклира и се користи, да речеме, во автомобилската индустрија. Баш имам гледано емисии каде, да речеме, седишите на самите автомобили се прават од рециклиран текстилен материјал. И мислам дека денес ќе се добие одговор како тоа да го правиме најбезбедно. Инаку мора да кажам дека текстилните фабрики имаат еден проблем, бидејќи дел од материјалите се добиваат за работење под оној систем, лон систем. Целокупниот дел на отпадот често пати е под царски надзор и не може да биде уништен и се складира во самите фабрики. Текстилните компании имаат дополнителни и проблеми и трошоци околу складирањето на текстилниот отпад и околу процедурата со царината. Се постави едно тотално нерационално и рационално решение дека тој отпад треба да се собере, па да се мери, па да се раздолжи во страна на царинските органи. Прво тоа ствара додатни проблеми во поглед на чувањето и складирањето на тој отпад. Второ, повлекува низа дискрециони права на царинските органи, односно на поединците во царинските органи, преку тоа раздолжување на отпадот. И трето, ствара огромни трошоци на компаниите, како за чувањето на отпадот, така и за неговото предавање потоа на они предпријатија за комунален отпад, фактички што се дупло наплатува. Повеќе од императив е сите региони на Република Македонија да добијат регионални плански санитарни депонии. Ние во Република Македонија во овој момент не имаме ни тоа една депонија. Наеме депонија за преработка на отпад. Сите напори кои се прават, еве јас сум 4 години градоначалник, преку Министерството за живота средина и преку планските региони, во некоја напредна фаза сме, али таа напредна фаза е 4 години, за да направиме на регионална депонија по сите стандарди, како што има во Западна Европа. Моментално не имаме во секој град депонија, која е направена и функционира на некој начин и ги задоволува минималните услови за безбедност. Додека имаме па и илјадници други мини депонии каде секое село, да речеме, се има свое место каде го фрла отпадот. Конечно мора да се фатиме здраво, затоа што еден од предусловите за членство во Европската унија е решавањето на еколошките проблеми, бидејќи во Европа се води многу ред за еколошките проблеми. На денешниот форум во врска со текстилниот отпад учествуваа представници од локалната самоуправа, бизнис секторот и граѓанските организации. Заклучокот беше дека 5 до 12 е да се реши проблемот со складирањето и третирањето на текстилниот отпад.
Проект за вработување или само вработување на жените кои доаѓаат од нимнозинските етнички заедници. Во што повеќе од 40 жени до крајот на месецот по обуката ќе добијат сертификати со кои ќе можат да отворат собствен бизнес, односно да дојдат до постојано вработување. Се повеќе жени од немнозинските етнички заедници се заинтересирани да отпочнат собствен бизнес и да се вклучат на пазарот на трудот. Вклучувањето на овие жени во повеќе проекти и работилници има возможува да се стекнат со комуникацијски вештини. Преку проектот Таа гради иднина, над 40 жени од Штепот ромската националност имаат можност да посетуваат бесплатни курсеви и професионална пракса во неколку државни установи и приватни фирми. Проектот има цел да ги зајакне капацитетите на жените како би биле поконкурентни на пазарот на трудот, што досега не беше така. Во изминатата година и пол во проектот беа вклучени 60 жени. Почнавме со тренинзи поврзани со комуникацијски вештини, како да напишат CV, како да аплицираат за работа. Продолживме со изработка со бизнис планови за оние кои сакаат да започнат бизнис, вели Драган Перик од невладината Кир, Дојчланд, Луксембург. Током рада смо приметили да Во текот на работата забележавме дека голем број на жени се заинтересирани за конкретни курси. 170 жени од 5 општини учествуваат на курсевите како што се козметички, фризерски и шивачки. Во Штип се вклучени 38 жени кои учествуваат на курси по нивна желба, кои до крајот на месецот ќе добијат сертификати, а имаме и 6 жени кои ќе учествуваат на професионална пракса кај познати работодавачи. Целта на вавките работилници е да ги детектираме проблемите и предизвиците со кои се соочуваат жените при неоѓањето на работа. 20-годишната Чидем Шекирова од Штип сака да стане фризер. Професионалната обука ќе има возможи да се стекне со знаење и вештини, а сертификатот да отвори свој салон. На вработување по завршувањето на обуката се надева и Ваджите Шерифова, која завршила средно медицинско училиште. Својата иднина ја гледа како патронажна сестра во здравствениот дом во Штип, каде и во моментот минувани с професионална обука. Мојата крајна цел е секако да останам на работа и се надевам дека ќе успеам во тоа. Сега одам на курс да се земам сертификат, диплома, да се отворам мој сосвен бизнес, за да озбедам сосвена екзистенција. Еден од најголемите проблеми со кои се соочуваат жените од немнозинските етнички заедници е ограничениот пристап на пазарот на труд. Проектот има за цел да го зголеми процентот на жени на возраст од 20 до 40 години да дојдат до вработување преку ваквите професионални обуки. Проектот се реализира во 5 општини, меѓу кои и во Штип. Една петина од вкупно 250 жени вклучени во проектот на државно ниво се вработиле, а се зголемили процентот на жените кои од пасивни станале активни баратели на работа. Проектот е финансиран од Европската Унија, а се имплементира од КЕР и женската граѓанска иницијатива Антико. Со концерт во Домот на младите во Штип, годинава почнува 32-то издание на традиционалната манифестација Штипско културно лето. На 29 јуни во 21 часот ќе имаме отварање со Банкрот Блуз Бенд или поточно групата во која што членови се Гуру Харе и Сашо Гегов Гиш. Влезниците се веќе пуштени во продажба и изнесуваат 100 денари, а на врата влезниците се 150 денари. Воедно би сакала да информирам јавноста дека освен настаните на Штипско културно лето, за кое што можат сите граѓани да се информираат на фан страницата на Домот на младите на Facebook, имаме и други настани кои што се во продукција на Домот на младите, а тоа се две театарски представи. Едната е Русото перче, кој што ќе биде со своја премиера ова во недела во 20 часот, а другата представа е наредниот четврток, т.е. на 6 јули, исто така со почеток во 20 часот, каде што еден наш член од драмското студио ќе има своја монодрама. Пред минутите предвидени за спортоваа вест од полицијата. Тројца повредени кочанци во железничка несреќа која се случила синоќа во 19 часот и 15 минути на преминот на железничката пруга Чешиново Соколарци. Со телесни повреди се здобил 69-годишен возач на комбе Мерцедес, во кој се наоѓале тројца малолетни сопатници кои поминале со полесни повреди. Увид на местото на несреќата извршил јавен обвинител и увидна екипа на качанската полиција, пошто ќе се утврдат причините за несреќата во која учествувале патнички воз на македонски железници и патничкото моторно возило комби. Возачот бил задржан на лекување во Качанската болница, а железничкиот собрек на оваа пруга бил во прекин околу 2 часа.
Интернационалниот одбојкарски судија Никола Мицевски ќе го суди полуфиналниот меч од Евролигата што ќе се одигра во недела на 2 јули помеѓу репрезентациите на Шпанија и Украина. Ново признание пристигна на адресата на Одбојкарската федерација на Македонија, поточен на интернационалниот судија Никола Мицевски Штип. Тоа даден да биде еден од судиите на полуфиналниот надпревар во рамките на Европската лига за жени помеѓу репрезентациите на Шпанија и на Украина. Првиот надпревар се игра денес во Украина, а реваншот на кој ќе суди Никола Мицевски ќе се одигра во недела 2 јули во градот Гвадалахара. Вториот полуфинален пар го сочинуваат екипите на Словачка и на Финска, кои исто така денес го играат првиот меч, а реваншот ќе се одигра во недела во Финска. Почитувани гледачи, ги следете вестите на Ириска телевизија. Благодарност за вниманието. Пријатно и довидување.